се работи за ситни пари по кафечи или слични така некодневници, со които не верувам дека би можел човек да преживее. Сум работела по приватни фирми, а минимално 7-8 милиарди денари, со кои што ги немаш више сите бенефиции, не си в работа, не си пријавен, доколку сакаш да работиш по тие услови, во ред. Разликите помеѓу платите се огромни, значи не постои некоја златна средина, се уште постојат многу маргинализирани групи, нема, главно нема социјална правда. Што да правиш? Ако треба да купам денеска кило, ќе купам половина кило. И шо има да правиш друго? Постои голема разлика меѓу богатите и сиромашните? Имам, зар нема? Како нема се? Како нема се? Имат по 30, по 30 евра взимат, ние зиеме по 100 евра, не, и шо има да издржаваме повеќе? Значи социјална правда постои? Каква правда? Кој не познава сини за правда? За правда за некој пријател кој е па там. Та нас ќе не познава правда. Каква правда? Нема ништо. Ние не сме големи таму да му кажу име кој как. Шо ќе ни даа тоа е? Чекаме орди. Они што ќе решат. Ние не решаваме. Каква работа сини? Има работа, но не работат. Не ќе да работат они. Та за млади. На некој нема се работи сини, тие не работат овако. Биле сиромаси. Не сиромаси вие што имат по 5 коли. Сиромаси сме ние што не можем да да се купиме лепчиња. Па во Кавадарци моментално убаво се живее. Секако дека има влијание странската инвестиција, моментално состојбата во Кавадарци не е идеално, нели никош нема да биде идеално. Меѓутоа, подобро се живее од порано. Парите што ги взимам се доволно да живеам. Имам жена, дете. Живеам од ова. За мене лично, за моите фамилија, добро е сега сега. Што за вас представува социјална правда? Социјална правда? Да. Ами да бидат сите исти равноправни, да бидат вработени. Постои така нешто во Македонија, во Кавадарци? Социјалната правда ами задоволена е? Епа не можам пак да ви кажам, за другите да одговорам. Мислам, у средина да. Јас сум инвалидски пензионер. Ама сама знаеш 9000 арки не е некоја да платиш тура, да платиш вода и така. Ако била покажена малку убав живот, не ово комотар некој живот со 9000 арки. Во Кавадарци кажа, не се плаќат врозито, никош нема да живее. Да, значи земјоделците? Земјоделците, зошто да тонат? По 2 години трика нема земјена плата, зошто да тонат? И камати на нови сима супира. Треба да се соберат сите пак каш објава во Скопје, штрајк да направат и да му ги пушат парите. Инко... Со притисок? Ами не што треба? Самите гледате, като речат, изплатени се, кога? Стипендијата кај на 14 февруар на Свети Трифон, каде иде тука од Министерството да кажат дека се изплатени. А до тоги? Јас сум еден член од семејството, моја сам вработена, мајка, два сина имам и маж ми, никој не се вработени. Со таа плата живееме колку што е толку, гуркаме некако по малце, по наше. Плата е минимална, 12.500, не и крием, тие се. Це е унатр влезено, патарини и тоа е се. Јас сум веќе некај 61 година. Деца е битно да ми се вработени, јас не е битно да одам више се влечам, ама тоа е тоа. Ова средна класа више ја нема како порано што беше у бившиот систем. Мислам на Југославија и така. Сега има ептен богати и ептен сиромаци. Па јас како што гледам, мислам дека нема средина. А дали ќе има, дали ќе нема. Се надевам дека ќе има една средина, па кога има средина, ја мислам сите ќе бидат задоволни.